Добре дојдовте, ова е новото издание на Fairplay, а моето задоволство да бидам ваш домакин е големо, впрочем како и секој неделно попладне, кое, за да ни биде поубаво, го минуваме заедно на телевизија Телма. А градот Скопје е многу поубав од вообичаено, кога покажува и докажува дека може да биде добар домакин на убави настани, тука вбројувајќи ги и спортските настани. За точно една седмица. Во главниот град ќе се одржи 12-тото издание на Авиција на женската трка, кога дамите на речиси сите возрасти, кои се чувствуваат психофизички способни, ќе се надпреваруваат на 3-километарската трка. Ова ќе биде одлична можност не само за женски надпревар, туку и за меѓусебно мотивирање, поддршка и можеби најважно од се, дружење. Епа, бидејќи ситно броиме до одржувањето на женската трка, денеска ќе позборуваме за предизвиците, но и задоволството да се организира надпреварувањето, а ќе слушнеме и како изгледаат последните подготовки на надпреварувачките пред тие да се најдат на стартната линија. А ние веќе сме на стартната линија. Тоа значи дека Fairplay започнува сега. На тема женска трка во Скопје се разбира дека овој пат ќе разговараат три жени. Имам на моје задоволство две гостинки во студиото и ќе слушнеме малку повеќе за два аспекти. Како е кога ти си задолжен се таму да мине во најдобар ред и кога си во улога на организатор и дел од организацискиот тим, но другата страна е ја имаат оние жени, девојки, мали, возрастни кои се подготвуваат, се со цел убаво да си поминат, да се рекреираат и да ги постигнат оние резултати, можеби кои што сами зацртале дека сега на 12-тата женска трка во Скопје сакаат да ги постигнат. Во студиото на Fairplay се Гордана Кузмановска-Николовска од тимот на Сојуз на спортови на Скопје. Кога се големи спортски настани во градот во прашање, тука е и Гоца. Гоца, добре дојде. Добро ве најдов. И тука е Мери Шешо, која што ќе се надпреварува на женската трка. Добре дојде. Добра најдов. Мери Шешо најденовска сам. Најденовска. Добро, да. Две дами со по две презимиња, всушност три. Многу ми е драго што сте овде и што најавуваме убав настан. Јас сум меѓу оние кои што ги обожаваат овие настани, затоа што сметам дека мојот град го прават да биде многу поубав и го стават на една, слободно ќе кажам, светска мапа. Што мисли Гордана за тоа? Подготвени ли сме да бидеме секој пат подобри од минатиот пат? Трката може и утре да почне, мене ако ме прашувате. Ние сме толку спремни за ова 12-то издание на Авиција на женска трка. Има еден вовет. Зошто е женска трка? На што би сакала да дадам еден краток осврт? На глобално, на светско ниво, бројот на жените кои што се застапени во спортот е помал. Не дека некој им забранува, меѓутоа жените имаат или преземаат повеќе обврски и моментот кога ќе дојде мајчинство, тешко е да се организираат, да се вратат на спортот, како да ги поделат обврските. Сето тоа придонесува да се создаве една слика кај и помалите генерации дека се спортува до одреден период и после више текот немаш време за спорт. Таа слика треба да ја промениме, се менува во светот, ја сменивме и кај нас. За да се вратат на рекреацијата, за мене рекреацијата е здравје, за да се вратат на рекреацијата девојките, треба нешто да им се организира. За да се организира, треба да се мотивираат. Во цела ова организација, тимот на Сојузот на спортови на Скопје со атлетските клубови, во поддршка голема од град, Агенција на млади спорт, МВР, се создаде овој настан. Меѓутоа, ако немаме поддршка од мажите кои што во тој дел од денот или додека се подготвуваат, не ги причуваат децата, да. Не им кажат можеш, врати се. Ако нема жената доволно енергија да се справи со секојдневните обврски, ако не рекреира,
да пешачи, да трча, да вози велосипед. Нема да биде среќна, нема да биде продуктивна, нема да биде пријатна за околината. Ниту еден не би посакал, ниту самата жена не би се посакала да е таква. Затоа трнавме со оваа женска трка, каде што ќе ги вратиме девојките да спортуваат, жените, повозрасните жени, жени во трета доба, од кои што понатака ќе се зголеми бројот на учество на жени во останатите големи трки. Да си докажат прво дека можат, да. И дека е убаво, и дека е забавно, и така натаму, така а потоа да си зададат нови цели. Со Мери ќе одиме некако поред, се со цел гледачите да малку подобро се запознаат зошто учествува и на женска трка. Трчање како такво звучи дека е лесно, ќе облечам патики, ќе облечам опрема и тргнувам, но кога тоа оди веќе на долг крок, кога станува пасија, е поинаку. Како тебе ти влезе оваа активност во крвта, што би се рекло? Па, баш зборувавме со Гоца дека имам некои први почетоци на женска трка, значи многу, многу, многу одамна, као сум била на тие 3 километри што ми делувале невозможни да се истрча тоа време. Али мислам дека не сум многу долго време трчач, као 2020-та, баш со короната, тогаш прв пат реков за Скопски маратон, сум истрчала неколку петки, па ајде сега да опробаме полумаратонот. И тоа ми беше предизвик, она, не можам да замислам 21 километар како е да се истрча. И почнав полека со спремање програма. На друга, нели, удри корона, Скопски се откажа, односно се премести после тоа за октомври. Ама навиката и дисциплината некако си остана. Баш кај тоа време куќе земавме, па некако ни спарк трчањето од Сабајле ми беа супер провод со него. И полека-полека продолжи да трчам и покрај трчањето упознав еден куп луѓе кои што трча. Значи, да, цела заедница на трчачи што предходно воопшто не знаев никој од нив. Значи, зборам луѓе кои што во други услови не би се сретнал бидејќи различни бранши, различна работа, различни возрасти. Значи, и наеднаш и таа заедница зборува само за трчање, бидејќи дружењето короната беше социјални мрежи и на кеј. Значи, тоа беше прекрасен период заради тоа што ти пак не си отцепен од никого, пак се дружиш, меѓутоа зборувањето темата е смената и е трчање. И сега кога се зборува на таа тема толку, нели тебе ти станува полека дел од твоето секојдневие, од твоите животни навики, да кажам. И наеднаш, јас се фатив себе си дека станувам во 6:30-7 за да идам да истрчам, кога нели во парк више си заминуваат од дискотеки помладите. И викам, што се деси, некој да ми кажувал дека јас доброволно ќе станувам толку рано за предработа, да истрчам, да завршам се тоа, немаше да поверувам. Али некако да, станува дел од твоето секојдневие и така, прв Скопски полумаратон 2020 беше во октомври, мислам. Да, така, почеток на октомври, сега, кој што се... И така почна да се редат следни, и после тоа, гледаш дека не е ништо недостижно, не е ништо невозможно и дека седа дека веруваш во процесот и си следиш тренинзи, програма или нешто, седа дека си дисциплиниран, не мора ни да следиш нешто, односно, сваќаш дека тоа го правиш за себе, за никого друг, некако полека-полека ништо не е недостижно. Колку жени годинава очекувате да трчат? Па пријавувањето е отворено уште 2-3 дена, до 2 април. 3000 жени. Околу 3000 жени? Да, се бројот ќе биде надминат. Бројот на компании кои што ги пријавуваат вработените колешки се зголемува. Дополнително дружење, но она што е ново оваа година, првата година имавме некаде околу 200 учеснички, кога почнавме. И тоа беше трка на 1 километар. По неколку овај години го зголемивме на 2 километри. Ние сватифме дека не смееме да се шегуваме со жениве. И да не ги подлога треба да е трката. Да. Нема, значи, 2 километри се 2 круга по еден шопинг мол да удриме, да, толку е. И на 3 километри. И рековме ќе станеме на 3 километри. Ја направивме на Илинденска, нели ќе биде по асфалт ќе се трча. Сите што не се спремни трнуваат дека ќе изодат.
И не е забрането да се оди. И може. Меѓутоа е онаа енергија, онаа еуфорија која ќе почне и тие што мислеле дека не се спремни, ќе успеат. Трчаат. Да, да. Дел ќе поодат, ама продолжуваат да трчат. И тука е мотивацијата. Што се случува? Значи имаме мајки со бебиња, најмалиот учесник е неколку месечно бебе во количка. И ќе биде регистриран. Највозрасната жена е преку 70 години. Највозрасната девојка е преку 70 години. Ние доминатата година имавме генерален пласман, значи ги прогласуваме најдобрите три, кои што ќе влезат први три во целта, но имаме и старосни категории, да се мотивираат старосните генерации. И оваа година добивме една порака од една учесничка наша, долгогодишна, вели, се зголеми бројот на ние што сме по возрасни категориите, апсолутно беше во право. Видовме дека границата, доминатата година беше до 30 до 40 и над 50 години. Гледаме дека над 50 години вака е поприлично голем број од кога истраживме, воведовме уште. До 50, до 60, до 70 и над 70 години. Значи над 70 години имаме пријавени доволно за да имаме категорија овој да може да прогласиме први три да има. Значи никој нема право да рече не можам. Ова што го кажувате. Имаме секакви примери, секакви возрасти, секој може, треба да се сака. Апсолутно. Ова е трка каде што пред се го прославуваме денот на здравјето. Да. Имаме еден убав настан кој што го негуваме, каде што е забавен, каде што има дружење, каде што има музика. Каде што имаме многу публика, каде што нашите клубови, атлетски тркачки излегуваат во поддршка на овие девојки што трчаат. Значи, долж патеката и Корранер си 091, и работнички, и атлетски клуб Скопски маратон. Значи, ки си имаат нивни музички точки да ги бодрат, да им кажат дека можат. И таа поддршка е одлична. Таа поддршка продолжува и по другите трки после. Секако. Еднаш ка ке дојдат на трка, ке им биде интересно, ке дојдат и следната година. Ке сватат дека 3 километри на вистина нешто што можат со многу малку, со минимално спремање, без спремање, доволно е пешачењето. Да. Како што кажа Мери, секој втори имаме веќе кучиња. Колку да каже дека не шетаме, да, да. Шетаме. Минимум 5 километри, кучето бара да се нема сакам не сакам. Да, така. Да, да. Е тој тригер од женска трка после не носи да имаме ние една критична маса која што ќе каже јас можам повеќе. Мери, ја следам и на социјални мрежи, редовно има постови каде што инспиративни се, затоа што учествуваш, тренираш и така натаму, но имаш, броиш ли на женска трка ова, кое учество ќе ти биде? Дали беше на сите оние од првата која што ми ја спомена или тоа не го помниш? Не, не беш на сите, али последниве години сум редовна на секоја да не пропуштам. Твоите близки како реагира, тоа ме интересира. Има ли поддршка? Убаво рече Гордана, треба некој да помогне, треба некој да биде тука кога ти си замислила дека имаш тренинзи, дека некој па треба и да отпатуваш некаде да учествуваш и така натаму. Има агенда, спортска агенда. Како изгледа кај тебе? Навикнати ли се веќе пријателите, близките, сопругот? Да, сопругот ми е најголема поддршка, најмногу поради тоа што и он трча. И тој трча, и тој трча, и тој е спортист, и други дисциплини, така што имаме разбирање еден за друг и кој кога има тренинг или кога сака да истрча, кој на која трка сака да се пријави, па се планираат патувања околу тие трки, доколку се надвор да се искористи. Така што многу е битна поддршката, многу е битна луѓето доколу да бидат во ред со тоа, бидејќи после некое време и дружбата со пријателите станува као леле, па добро, пак ли ќе трчаш утре, ајде да останеме покасно, ајде, и сега, нели, веќе си свесен, имам тренинг,
не можам секојаш да заглавам, мислам секојаш се прави баланс, нели? Меѓутоа, во принцип сите имаат разбирање. Најинтересно е, мајка ми секогаш на сторињата со трчање ми реагира со плачење. Викам, добро бе, мајко, зашто? Па, не кем да се мачиш. А, не кем да тука се мачиш. Малце, не можеме да се убедиме дека мене не ми е мачење, него напротив, ми е најдобриот дел од денот кога јас си го посветувам времето на себе. Значи, тоа е буквално дел од денот за себе. Дали јас кога ќе трчам, нема да размислувам на ништо и мозокот ќе си го одморам, или ќе размислувам, ќе ми текне нешто за работа што требало, или едноставно слушам подкасти, книги, имам и слушано. Значи, тоа ти е време кога ти можеш да се фокусираш сам на себе и мислам дека многу е побитен тој дел од трчањето и бидувањето активен, да кажам, да. А физичката активност и тоа, нели, последиците на тоа како подобро здравје, по фит форма се, како да кажам, си доаѓа, природно спојава. Си доаѓа. Да. Е, кажи ми, кои онака промени ти се најзабележителни од моментот кога почна редовно да трчаш? Значи, јасно ми е расположение и концепт на живење. Меѓутоа, има ли нешто што посебно го сакаш, а ти го донело трчањето? И во поглед на телото, ама и баш здравјето, не знам. Искрено секој... да кажам, дисциплината која што ја научив со трчањето, пошо која ќе го земеш тоа од една област во животот, конкретно од спортот, после сваќаш дека ако го аплицираш на сите други области, нели, си ги гледаш благодетите. Значи, тоа си е дисциплина, си е процес, нели, trust the process, што викаме, верува во процесот. И ако се си правиш како што треба и не одстапуваш се во рете еднаш, два пати, три пати да направиш отстапка, резултатите се тука. Значи, не може да... Значи, сега подисциплинирано секаде, и дома, и на работа, и генерално. И имањето рутина, нели, знам дека од сабајле си станувам во 6:30, си обавувам спортски активности, после тоа доаѓам, ќе прожетам куче, ќе се спремам за на работа, ќе отидам. Сакам да кажам, и рутината е тоа... Самото трчање ми ја постави рутината за јас да се осеќам подобро во текот на денот, нели, како ми се одвива секој ден вијето. Да, па слично како професионалните спортисти на некој начин, кога нешто сакаш, тоа е така и нема одстапки. Толку многу жени на едно место и некој ќе рече, чекај, како тоа се ќе функционира таму добро, да нема инциденти. И тоа веројатно не е толку тешко, затоа што сите доаѓаат расположени и субава цел. Меѓутоа, што за вас организаторите подразбира? Да целиот овој настан помине и безбедно, и убаво. Дали е тоа многу тешко, логистички, или веќе нема за вас тешко? Сите навиката, рутината, искуството од личниот тим си го прават своето. Да. На секоја трка ќе се случи нешто што е неочекувано. Настаните се случуваат на улица, на отворено. Не е сала затворена, имаш грејење, тоалети. Значи, треба да се мислат на многу работи. И тоа, ние сме екипа која што веќе не разговараме, него со поглед знаеме што треба да се делува. И тоа е еден фотограф кој што ни доаѓа на сите трки со години, тоа ни го предочи, пошто ние не бевме ни свесни. Да, Чичко Кирил, кој што вика, вие сте толку уиграна екипа кој што не се расправате, не се карате, вие знаете кој што треба да работи. Забавна е трката. Имаме лотарија. Лотаријата е онаа која што ствари ни ги направи жените да ни останат подолго на настанот, да се забавуваат. Но сето тоа, за да се случи цела таа безбедност, секако се работи цела година. И нормално, кога имате партнери во организацијата кои што се стабилни, кои што даваат исклучителна поддршка за развојот на спортот, а после тоа да бидат видени, како што е нели, затоа се викаме Авицена женска трка, многу е полесно да се организира трка. Кога секоја една трка има стабилен партнер, кој што дава ветер во грб, кој што никогаш нема да ви каже, а зашто не може оваа колешкава наша да добие... Да. Туку, значи, ви верува и... Апсолутна доверба, апсолутна соработка. Кој што целиот фокус го даваат поддршка на женското здравје, поддршка на жените, поддршка на мајките кои што трчаат. Значи, они на секоја една трка даваат поддршка дополнителна на некого. Тогаш не е возможно трката да не биде успешна и да расте секоја година повеќе и повеќе. Мене ми е, ќе ми биде многу драго ако компаниите колку можат повеќе даваат поддршка на било кој спортски настан. Тоа е рефлексија. Значи, сите учесници гледат кој дал поддршка и рефлексијата ќе се одрази, може би, не првиот месец,
но понатака лојалноста се враќа и тоа е многу важна карика да имаме стабилни спонзори, поддршка од град, поддршка од агенција за млади и спорт, затоа што од сите овие надпреварувачи на крајот на криштата излегуваат врвни атлетичари. Мери сигурно не ни сонувала еден ден дека ќе има резултати кои што се вика да почне 10 години порано, може би ќе и уште од олимписка. Не знам толку, али дефинитивно. Да, секако. Сите кои што ги набројавте, се надевам дека и во овој момент, а што биле дел од овие настани, се чувствуваат убаво за овој прогрес и што досега го направивте, затоа што знаеме какви поместувања имаме и во атлетиката и генерално подобро здравје на луѓето, односно подобра нација стануваме ако рекреативно и професионално спортуваме. Значи, сите кои биле дел заеднички успехот. Апсолутно. Никој не сонуваше дека ние ќе го имаме Дарио Ивановски. Да. Кој што во моментот е на врвот и кој што се надевам дека трките ќе создаваат нови Дарио Ивановски. Нови врвни атлетичари. Кој што во моментот Дарио ужива светска елита. Да, веќе е дел од елитното атлетско Дарио е веќе светска елита. Кога, а произлегол од нашите трки, бил мотивиран од нашите трки. Значи, сме можеле да имаме квалитетни надпреварувачи. Сме можеле да имаме и квалитетни тренери и квалитетни надпревари. Само рефлекторот треба некој да го сврти навремено. Фала Богу, живееме во времето кога ги уживаме резултатите на Дарио, на неговиот тренер Игор, на цела поддршка што ја даваат компаниите, јавноста, публиката, нема ниту еден атлетичар кој што од срце не му честител на неговите успеси. А патот на Дарио бил ни малку лесен, но е возможен. Така да таа мотивација која што Дарио стигнал, почнувајќи од некоја улична трка, стигнувајќи да учествува, се надевам, на Олимписки. Париз, на Олимписките игри, дека тоа ќе биде мотив да и младите генерации знаат дека ништо не е недостижно. Мери, што се случи кај тебе во овие години измеѓу? Убаво рече Гордана, инспирација, доказ дека можеш и потоа реши да се пријавиш на малку посериозни надпреварувања. И кај нас и во странство? Што од сето тоа ти е најубаво и најзначајно? Да, како што спомна Гоца, тек да сум почнала порано да трчам, што ќе било. Значи, јас почнам да трчам на мои 33 години. 33. Така што, да. Сакам да кажам дека годините воопшто не се никаква ни пречка, ни дефиниција за нешто, бидејќи едноставно битно е тоа што ти сакаш да го постигнеш и нели тоа колку ќе се внесеш во тоа и колку сакаш да постигне. Значи, ништо никого, никој не тера, меѓутоа, она што го добиваш како возврат за твојот труд е тоа што тебе те прави. Тоа не е секогаш некакво место, подиум или пехар, него самиот медал што сите учесници го добиваат е доволна сатисфакција за тоа дека ти си вложил труд за да го достигнеш ова. И си подобар од колку што некогаш ќе си бил. И каде до сега, повторно велам, беа можеби највозбудливи искуства или за тебе едноставно најголеми препреки, а поминати препреки за цели што самата си ги задала? Значи, морам да кажам, прво ми е Скопски маратон, бидејќи ми беше прва, да кажам, подолга дистанца полумаратона на Скопски маратон, која што ми беше огромен предизвик и реално ја завршив со добро време као за прв полумаратон по 2 сати, односно сати 50.
3 минути, браво, мислам дека беше, што ми беше многу голема сатисфакција и мотивација дека едноставно е ова функционира, као ти ако си дадеш себе си, нели ако си дадеш време и си дисциплиниран, ова дава резултати. Така што следно одиш и викаш сакам повеќе и повеќе и повеќе. Природно. Да, така што некако се склопија работите, сум стигнала и на подиум, значи на нашите трки бе второ место на Кавадарци на 10 км дистанца, трето место, второ место минатава година на биди своја првата женска трка во Битола што се организира. Трето место, мислам, да, на новембар ран во Гевгелија на 5 километри и прво место на трка на поезијата во Струга. И тие ми се така домашни трки кои што ми се многу драги. Секако, нели, која ќе почнеш и која ќе влезеш во целиот тој процес, веќе разгледуваш што има надвор и како изгледа тоа надвор. Да. Значи, прво ми беше Белград као најблиску тука маратон, т.е. полумаратон, кој што, нели, е предизвик, али најмногу кога веќе влегуваш во тие кругови на луѓе и секогаш се некој споделува искуство, бидејќи не сме свесни ние колку трчаш и всушност имаме кои што реално рекреативно, меѓутоа сериозно се занимаваат и да, и учествува на полумаратони, маратони во светот. Али прв поголем полумаратон надвор ми беше Берлин, значи во 2022. И, мислам, имав сериозно одлично време, така да целиот труд се исплатеше. И последно истрчав цел маратон 42 километри во Валенсија, сега овој декември. И тоа, значи, некој да ме прашувал дека аз во животот ке можам да истрчам 42 километри, ке речев, нема шанси, да, не збори глупости. Ама може. Не беше ни планиран оваа година да истрчам, бидејќи секојаш, нели, која ќе завршиш една дисциплина, секојаш повеќе, сите ти викаат, кога маратон, кога маратон, и кам буѓа, нема, без притисок да има време. Али некако се склопија коцките и Валенција од секојаш ми бил град кој што го обожавам како изгледа. Како сум се осеќала, дури не ни трчав тој период, реков, леле, градов е прекрасен за трчање. И некако реков, ако е прв маратон, тогаш мора да е Валенција, там, да, никој друг, баш кај имав чест да трчам на иста патека, истовремено со Дарио Ивановски. Да. Барем за сега, која ти е фаворит меѓу сите дисциплини, фокусот на која е ставен? Па, можам да кажам полумаратонот, полумаратон, бидејќи не е кратка дистанца, меѓутоа е доволна да ти треба да внесеш труд и да развиеш брзина. Така што би рекла полумаратонот, али еве пак ќе кажам, има до сега сум стрчала еден маратон, не викам дека можеби понатаму нема да ми стане маратон како така да кажам, најголем предизвик. Видов дека пред почеток на трка ќе има малку и загревање и забава. Не може без забава, нели? А и жените уживаат во тоа. Со оглед на тоа што на Елинденска е рутата, стартот, така таму е стартот и целта. Ке биде на... Каде ќе се загреваат жените? Стартот и целта ќе биде на булевар Линден на пешачкиот премин кај нашето матично. А нашето матично, добро. На Фонтана ќе биде загревање, Елена Бубало ќе не загрее оваа година. Трката ќе стартува точно во 10 часот, меѓутоа загревањето е претходно, така да молам сите да дојдат малку порано. Да. Да, подготвени ќе бидеме, ќе има мобилни тоалети, ќе има шатори за остава. Екипи на Црвен крст ќе бидат подготвени, амбулантни возила. Вода ќе има во изобилие, нашите партнери ќе бидат таму секако да ги почастат со се некој што подароче треба, некој, и да електролитче, изотоник, значи тоа се ќе си биде регуларно и секако да уживаат на крај во музиката, во муабетите со сигурно, ама тука гарантирам, сигурно ќе има една учесничка која што ќе сретне нејзина другарка, комшика што нема видено 35 години. Точно. И затоа овој тоа е едно плюс што луѓето ќе се вратат во комуникација, но тоа што е најважно во цела оваа трка што ќе мотивираме поголем број жени, девојки да почнат поактивно да се бават со спортот.
да одат на подолги дистанции. Впрочем, како што почнала и Мери, извини, да, затоа е одличен пример. Да, јас бев во шок, мислев дека Мери има 26 години. Што прави спорт? Да. Значи да се вратат, ние кога целата оваа идеја кога почна со женската трка, веќе да го зголемиме бројот на жени учеснички. Да, тоа на, на Скопски да. Маратон, бројот на жени на маратонската делница. Да, ова е важно. Првите почетоци ние имавме по 4-5 жени учеснички, да. Многу малку, бројот сега е сменет. На трката на 5 километри учесниците беа 30% жени, 70% мажи. Изминатите две години веќе бројот е сменет, жените се доминантни на 5 километри. Има повеќе жени и повеќе мажи, но тоа не значи дека мажите се откажале. Се спремат и одат на 21, на 42. Значи паралелно се работи. Не е шовинистички да нас жените не нема и нас некој ни брани. Не, не, сами да се мотивираме, си подадеме рака, да кажеме, можеме, три пати во неделата можеме да излеземе по половина час. Толку е доволно. Да се пешачи, не мора да се трча, да се вози велосипед, да си најде секој едно нешто што може. Кога веќе ке си го најдат, кога веќе можат, 3 километри е доволно за забава и секоја година да почнеме со забава. Следна трка е 12 мај, Халкеко Скопјеран, 10 километри. Значи, тоа е исклучително брза трка, повторно на Илинденска. Пријавувањето и таму е отворено. Таму имаме сериозни брзи надпреварувачи. Значи, јас никогаш не сум можела да поверувам дека Скопје ќе преразне во тркачки град. За саат и пол таа трка завршува додека Скопјани се расонат. Веќе Скопје е истрчало, спремни да уживаат во парк, во сите убавини и удобства што ги нуди. И кога ќе видат дека со едно подолго спремање стигнува до 10 километри да ја завршат трката, 6 октомври е Визарскопски маратон. Значи има едно добро темпо, има едно добро темпо. Ова морам да го споменам, сега ме инспирира ова што го рековте. Има, се разбира, дел од луѓето кои живеат во овој град и кои некако се уште имаат одбивност или отпор кон поголемите настани, само затоа што неколку часа во денот собраќеот не се одвива стандардно, да речеме, што не значи дека кога се одвива стандардно е супер и тогаш имаме проблеми. Меѓутоа, сакам да пратиме нубава порака дека зошто да не сме малку потрпеливи кога тие неколку часа, неколку дена во годината, еве зборуваме веќе скоро 30 минути, што друго ни носат. Значи, колкав е списокот на бенефити кои ги имаме, а сето тоа за неколку часа затворен град. Мислам дека треба малку да... Веројатно по широката слика да видиме. Веројатно луѓето поминуваат некош низ тешки периоди, низ стресови. Времето е такво да не им е нив приоритет трчањето. Веројатно тие луѓе можеби не се бават со спорт. Добро. Но во еден момент кога некој нивни близок ќе притрча, се симнуваат на улица. Ама тоа што е многу важно, ние важиме за гостопримлив народ. Да. За да дојдат странци да трчаат во Скопје, ние одиме по многу саеми. Каде што го промовираме Скопски маратон. Кога ќе дојдат, тогаш треба да биде нели кулминацијата, тогаш да се покажеме во вистинското свет. Да. Мислам дека можеме, затоа реков не сакам ние да ги нападнеме или искритикуваме, само да пратиме убава порака да сме малку поотворени за особено за убави работи што ги има нашиот град. Сега ме интересира Мери која е зацртаната цел за годинава. Дали на оваа женска трка имаш некакви желби околу, не знам, време, постигнување, брзина и така натаму, или ќе одиш, како да речам, повеќе заради забава, отколку ради некаков оваа година, дефинитивно, женска трка ми е повеќе за забава, заради тоа што уживам во целата атмосфера. Значи, не е само трчањето 3 километри, него, како што кажа Гоца, е... целото дружење претходно, значи кога ќе дојдеш, кога ќе се видиш со толку многу луѓе, толку многу жени од мојот клуб во кој што сум од Коранер, значи една заедно ќе се собереш, ќе си размениш муабет, сите тие спонзори, енергијата која што има, тоа е нешто не знам, не можам да го опишам која е енергијата која чувствуваш, као буквално мене секоја трка ми е празник и обожавам баш поради тоа што и која ќе завршиш, продолжува тоа славење, особено дружбата со луѓето, нели, кој што кажав, сум
во клупа продолжуваме, ќе седнеме некаде, ќе наздравиме, си продолжува славењето и мислам дека медала што го добивам не го симнувам од мене цел ден. Ето, ето тоа. Да, добро. Обавезно заслужено, дека заслужува така заслужено, да. Така што дефинитивно овој пат на женска трка ќе бидам за забава. Ова прва половина од годината не спремам ништо конкретно, не пријавив, реков ќе оставам за втора половина здравје, па ќе видиме тогаш. За крај, дали е многу стресно да се биде во твоја кожа додека трае женска трка, Скопски маратон, било кој друг настан што го организирате? Каде и ти како го поминуваш времето? Има некои фотографии, знам, но какво ти е чувството? Да. Успеваш да уживаш или сепак? Јас сакам на сите мои драги пријатели, познаници и некои што не ги знам, да им се извинам на сите овие изминати години. Ако пројдат поред мене и ако не им кажам здраво на денот на трката, не сум арогантна, фокусот ми е на сосема друго место, не сум ги приметила. Стресот е неверојатен затоа што огромна е одговорноста, безбедноста да завршиш се како што треба. Дома знаат како ме истрпиле, им благодарам што ме трпат, што се поддршка. Голем настан, големи настани, големи организации, на отворено е, све се случува. 13.000 луѓе очекуваме на Скопски маратон оваа година. Многу од нив се странци. Да, тие странци пренесуваат друга порака, немате втора шанса за прв печаток. Да. Затоа се извинувам што преска не докажав, но затоа ги молам скопјаните да излезат во голема поддршка на било која трка, затоа што ние сме лицето на градот. Никој не ја прати политиката, ниту знае каде е владата. Странците, кога дојдат, нас не гледаат. Ние треба да им дадеме желба да повторно се вратат, да останат повеќе. На тој начин ќе го развиеме ние туризмот. Скопје, како со сите убавини што ги има, не само Скопје, сите странски тркачи што доаѓаат, стануваат по неколку дена. Да. Така се развива туризмот. Впрочем, ние како организатори немаме бенефит од туризмот. Ама ние, како град, како држава имаме, па секој еден што му смета сообраќајот, може би треба да размисли како овие 2000 надпреварувачи што ќе дојдат, може би ќе може да, да во некој друг фокус да ги изперцепира како себе се представува и како би сакал некој скопјанец да биде пречекан некад надвор. Да, така да, стресовите се големи, публиката секогаш ни е најдобре дојдена, најпотребна. И стресот завршува во моментот кога ќе заврши трката, кога од Црвен крст ќе ми известат дека сите надпреварувачи се здрави, живи, добри. Тогаш завршува стресот за мене. Да. Ви благодарам многу. Мислам дека да, полека ни истекува минутките, но верувам во тоа дека со овој разговор навистина ги инспирираме дамите да се пријават. Повторуваме, пријавувањето се затвора на 2. Април, да. А трката ќе се случи на 7, тоа значи ќе се видиме таму. Јас еве признавам јавно дека досега не учествував на женска трка, еве прилика да се најдам на стартната линија и тоа е тоа, верувам дека ќе биде настан во кој градот, најмногу дамите ќе уживаат. Вам ви благодарам многу и се разбира, верувам ќе се видиме пак и со искуства директно од патека, а и со нашите убави спортски настани кои што не чекаат до крајот на годината. Да, Јана, благодарам што имаш оваа прекрасна емисија која што информира за се и за просторот што го остапувате за вака значајни трки. Се надевам ќе се видиме на стартната линија и повторно тука гости. Се разбира, се гледаме. Последна прилика. И со нашите гледачи, ние си се гледаме во нашиот стандарден термин. Ве подсетуваме, бидете дел од женската трка. Доколку вие не трчате, бидете поддршка, вистинска поддршка. Таа секогаш е потребна кога е во прашање спортот, па и било кое друго нешто кое го правиме во животот, а вистински го сакаме. Fair Play ќе гледате и следната недела во 16:15 на Телма. До тогаш бидете насмејани, бидете расположени и следете нашата програма. Довидување.